Да, па прво сакам да се благодарам за поканата. Баш ми убаво да можам да објаснувам неколку од овие работи. Само ќе зборувам англиски, малку е по-лесно за мене. So the nine projects that are presented here. Значи деветте проекти што ќе се представуваат денеска во Охрид најмногу се однесуваат за прекуграничната соработка помеѓу Република Албанија и Северна Македонија. Најмногу се однесуваат на економска соработка, меѓутоа исто така се однесуваат и на животната средина, соработка во областа на земјоделието, како и заедничкиот спасувачки центар кој што ќе се отвори денес, промовира денес во Охрид. Би сакала да ве замолам ако може да ни кажете нешто повеќе околу програмата и па кроз Border Cooperation помеѓу Република Македонија и Република Албанија. Well, in general, cross-border cooperation програмите за прекугранична соработка се многу важни за Европската Унија и веќе постојат програми за прекугранична соработка помеѓу земји членки на Европската Унија, значи земји кои веќе се членки, помеѓу земји кои се членки и земји кандидатки, како и во случајот помеѓу две земји кандидатки за пристап на Европската Унија. Between North Macedonia and Albania. We have already had. Значи во изминатиот период навистина имавме доста проекти за прекугранична соработка помеѓу Албанија и Северна Македонија, особено ги имаше во периодот помеѓу 2007 година и 2014 година. Во тековниот период од 2014 година до 2020 година имавме 9 проекти кои што веќе се избрани и спроведени, па сега ќе чуеме нешто повеќе за нив, а во следниот период ќе имаме уште 5. И уште нешто само да дополнам, условот секогаш за да се добие ваков проект е да заеднички да се подготви апликацијата од страна на еден партнер од Албанија и еден партнер од Северна Македонија, затоа што на тој начин заеднички се работи, се развива соработката, луѓето започнуваат заедно да размислуваат и да работат и на тој начин се засилуваат врските и се гради довербата. Има области се работи на различни теми како подигнување на животниот стандард, стандард во здравството, во земјоделието, во однос на животната средина, затоа што Европската Унија многу ги вреднува, високо ги вреднува добрососедските односи и ова е еден начин тие да се негуваат. Дали може да знаеме колку пари чинат сите овие проекти кои што ги објаснавте и наведовте и ги презентиравте овде денес? For these nine projects, around 3 million euros available. Значи за ова беа издвоени околу 3 милиона евра, а за следните дополнителни 5 проекти кои што ги спомнав ќе се потрошат околу 5 милиони евра и тоа ќе бидат на некој начин, ќе видиме кои ќе бидат условите, но тоа ќе биде поголем стратешки проект, па ќе видиме какви ќе бидат апликациите. Затоа што во моментов со прекуграничната соработка со Грција отвораме нов граничен премин, Маркова нога, кој што е во близина на Преспанското езеро, го позобновуваме всушност. Планираме, исто така работиме на уште еден на сличен проект за воспоставување на нов граничен премин со Косово, па ќе видиме каков тип на проекти, односно предлози ќе добиеме, кои ќе бидат, што ќе ги добиеме на конкурсот. Financing and this is an example of such a big strategic project. Денес имаме и официално отворање на Центарот за безбедност на вода и во планина. Дали туристите ќе може да се чувствуваат по-безбедно со овој центар? Yes, I think that will... Да, секако тоа ќе биде, значи ќе бидат туристите во секој случај побезбедни, затоа што овој спасувачки центар ќе оперира на и во планините, значи ќе нуди спасувачки операции во планинскиот регион, исто како тоа ќе се работи од центарот што се отвори тука во Охрид, а исто така ќе нуди и заштита, односно спасувачки операции на езерските води, тоа ќе биде во центарот во Поградец. Иако денес формално ќе имаме отварање, церемонија за отворање, а всушност да веќе неколку имале неколку спасувачки операции, навистина биле успешни, така што сме сосема уверени дека ова ќе биде со цел за поголема безбедност кај туристите. А она што е секако многу важно е Црвениот крст да има добра соработка со властите, локалните власти, во смисла соработка со полицијата и теренските власти, за во случај кога ќе има потреба за операција, потреба од центарот што е лоциран во другата земја, брзо да може да се изврши таа спасувачка операција. За крај би сакала да ве прашам дали ги охрабрувате невладините организации да аплицираат за поддршка од Европската Унија. Yes, for sure. I think what we have seen in the previous calls.
Да, секако. А ми е мило што можам да кажам дека на повиците често има голем одзив и има голем интерес и голем дел од предлозите, од апликациите што стигнуваат, наистина се поддржани. Па така што е голема веројатност ако апликирате дека вашиот проект ќе се спроведи, дека ќе добиете поддршка. Навистина и ме интересира баш да видам како ќе биде одзивот за повикот за стратешките, за поголемите проекти и се надевам дека тука повторно ќе има некоја заедничка соработка помеѓу нашата помеѓу Северна Македонија и Албанија и дека сите тие проекти ќе доведат до многу конкретни придобивки за граѓаните и за бизнисите во двете земји. Both countries and also for companies of both countries.